Секаде. Со потпишување на овој меморандум за соработка помеѓу градот Скопје и Управата за извршување на санкции се поставуваат основите за соработката која што овие две институции ќе ја имаат во насока на јакнењето на казнено-поправниот систем и пробациската служба. Целта е утврдување на взаемна соработка при извршувањето на општо корисна работа како вид на алтернативна мерка. Градот Скопје, со дел од своите јавни претпријатија и културни установи, се вклучува во создавањето на услови за примена и на формите и механизмите за хуманизирање на казнувањето. При тоа сторителите на полесни кривични дела, за кои што е пропишана казна затвор под 3 години или парична казна, ќе добијат втора шанса, што ќе се регулира со намалување на затворската популација. Во таа насока, по потпишувањето на овој меморандум, Управата за извршување на санкции преку својата локална пробициска канцеларија ќе склучи договори со јавните претпријатија Паркови, зеленило, улици и патишта, водовод и канализација, комунална хигиена и градски паркинг, но и зоолошката градина. Со овие договори ќе се овозможи извршување на општо корисна работа од страна на осуденото возрастно лице согласно пресудата на основните судови. Обврските на осуденото лице при извршување на општокорисната работа ќе бидат усогласени со индивидуалниот план и програма изготвени од страна на пробициската служба. При тоа, личноста и достоинството на осудените лица ќе бидат почитувани, а ќе бидат превземени и мерки за заштита при работа согласно законските прописи. Од страна на градот ќе биде овозможен надзор над исполнувањето на обврските на лицата при извршување на мерката општо корисна работа од страна на овластен пробициски службеник од локалната канцеларија и секторот за пробиција на централно ниво во рамките на Управата за извршување на санкции. Верувам дека со овој чекор градот директно ќе излезе во пресрет и на оние наши сограѓани во насока на целосна заштита на човековите права согласно меѓународните стандарди и третманот на затворениците. Секако, вршењето на општокорисна работа ќе биде од полза и во делот на зголемувањето на човечкиот потенцијал, кој секогаш е добредојден во насока на ефикасна реализација на секојдневните активности на градските претпријатија. Благодарам.